Дури 50 казни за брзо возење се поголем бројот на возачи кои управуваат возило без возачка дозвола, покажува последната акцијска контрола на секторот за внатрешни работи Штип. Именно во текот на вчерашниот ден полициски службеници на територија на СВР Штип спровеле уште една од контролите за санкционирање на возачи кои управуваат возила со брзина поголема од пропишаната, но се казнувало и по други основи. За време на контролата биле констатирани 50 прекршоци, од нив 43 надвор од населено место и 7 во населено место. На сите возачи им биле изречени соодветни санкции. Санкционирани биле и 22 други видови на прекршоци, од кои 13 за управување возило без возачка дозвола, 2 за нерегистрирано возило, 4 за управување возило под дејство на алкохол и по 1 за некористење сигурносен појас, за користење мобилен телефон и за непрописно паркирање. За само еден ден Министерството за внатрешни работи испишало вкупно 474 казни за возачи кои возеле брзо. Од нив 74 возила се движеле со брзина над 50 км на час повеќе од дозволеното, а 13 возила се движеле со дури над 70 км на час повеќе од дозволеното. Засилените акцијски контроли продолжуваат и во наредните денови. Од МВР апелираат до сите учесници во сообраќајот да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи и заеднички да придонесеме за побезбедни патишта.